Во ОВР Гостивар, 33 годишен гостиварец, управител на правно лице од Маврово, пријавил дека бил измамен од ДН од Прилеп. Според пријавеното на 10.1.2024, ДН со шлеп служба земал две возила на правното лице за да ги поправи, но до моментот на пријавување не ја завршил работата, давал разни изговори, а престанал и да се јавува на телефон. Се преземаат мерки за расчистување на случајот.